Dobar dan, moji učenici. Danaska je dan petok i danaska će održime nekoliko časovi, to je 4 časovi. Za kraj nova nedela, makedonski jazik, gdje se zapoznajeme su dve novi bukvi, koje što se slični jedna su druga, brat i sestra. A matematika isto tako gdje sporedujeme predmeti i prirodni nauki ќе имаме за растенијата, дека се живи суштества и физичко една игра која што ја играме и в училницата на таблата. По македонски си знаете, кога учиме нова буква, ни се потребни двете тетрадки, тетрадката по математика и еден бел лист за ако ви биде потребно за цртање на растенија или животни. Се надевам дека сте подготвени и да видиме сега што имаме на оваа слика. Така е, нож, ножици, небо, носорог, нога, ной, конј. И ова е еден голем град во Америка што се вика Нью Йорк. Денеска ги учиме буквите Н и Ñ. Еве, погледнете ги црвените букви. Н, нож, Н, ножици, Н, небо, Н, носорог, Н, нога, Н, ной. Меѓутоа, овде, последна ни е, црвена ни е, последната буква. Конј. Нью Йорк. Затоа што на Ñ, на буквата Ñ, има многу малку зборови што почнуваат на неа или што ја содржат таа буква. Една од најмалку употребуваните букви во нашата азбука е буквата Ñ. Значи, тоа не значи дека таа не е потребна, туку само помалку се употребува за разлика од некои други букви. Денеска учиме две букви и тоа се Н и Ñ. Еве ги, буквата Н и буквата Ñ. Ова е слично како ситуацијата со Л и со Љ. Тие беа исто така слични, како Л и Љ, како две сестри, е Н и Ñ, нека бидат два браќа или брат и сестра, како сакате. Ајде да видиме сега која буква од овие две каде се наоѓа во следните зборови. Свиња. Која буква ја слушаме овде? Свиња. Еве, овде ја слушаме буквата Ñ и тоа каде? Така, во средината на зборот. Камен. Камен. Значи, овде ја слушаме Н и тоа на крајот на зборот. Санка. Санка. Буквата Н, така на средина. Сирење. Сирење. Така, буквата Н на средина. Балон, балон, буквата Н на крајот на зборот балон. Значи Н и Ñ се две различни букви, два различни гласа кои што можат да се наоѓаат во различни позиции на зборовите, на почеток, на средина и на крај. Од кои елементи се состои буквата Н и буквата Ñ? Буквата Н се состои од три елементи и тоа две прави исправени линии и една легната која што ги поврзува. Еве, една права исправена која што пишуваме од озгора надолу, уште една права исправена и веднаш ги спојуваме на средината со една легната пократка линија. А Ñ се пишува исто како Н, само кога ќе ја почнеме
последната легната линија ја продолжуваме во полукругче од незината десна страна. Значи, директно се продолжува од тука како ќе се започне со пишување на линијата, се почнува право и се извиткува како полукругче. Значи, буквата Н е составена од 3 елементи, а буквата Ј е составена од 4 елементи или 3 малку продолжено овој, како сакаме, така можеме да кажеме. Како се пишуваат правилно на иња? Еве сега ќе видиме. Една права исправена, уште една права исправена и една права легната, која што ги поврзува на средина двете прави исправени линии. Исто се пишува и малата Н. А Ња исто се пишуваат и големата и малата. Еве, една права исправена, уште една права исправена и сега, кога се почнува правата, веднаш се продолжува со полукругче. Значи, ова може да се смета и како еден елемент, а може да се смета и како два елементи. Значи, една права линија која што продолжува во полукругче. И знаеме, големата Н се пишува во широкиот и тесниот ред, малата само во тесниот. Исто е и со Ň. Значи, големата во широк и тесен, а Ň мала во тесниот ред од твојата тетрадка. Хајде сега малку да се обидеме да читаме. Кажувај буква по буква. Н-А-Н-Е. Н-А-Н-Е. Нане. М-А-Н-Е. Мане. Н-О-Ж. Н-О-Ж. Нож. К-О-Ň. К-О-Ň. Конј. Н-И-Н-А. Нина. Н-Е-Н-А. Нена. Ајде да видиме сега дали ќе прочитаме реченица. Нина. Ја-Д-Е. С-И-Р-Е-Н-Е. Ајде уште една. Н-Е-Н-А. Ј-А-В-А. К-О-Ň. Н-Е-Н-А. Ј-А-В-А. К-О-Ň. Ненајава конј. Браво за тебе. Кој вежба постигнува успех. А сега си ги знаеш редовните задачи кога учиме нова буква. Значи, сега ќе напишеш зборови со буквите Н и Ň, ќе ги моделираш, може на една страна тоа да биде, може и на две, како ти одговара, а во тетрадката по тесни и широки, значи ќе си напишеш една страна Н и една страна буква голема и мала Ň. И потоа малку ќе се одмориш, може да се проследи часот по физичко, тука помеѓу македонски и математика, за малку да се одморите, да се релаксирате, а потоа ќе продолжиме со часот по математика. Минатиот час споредувавме што е високо, што е ниско, што е долго, што е кратко, а сега ќе споредуваме нешто друго. Сега ќе споредуваме каква е оваа книга, а каква е оваа? Тенко и дебело. А каква е ова чаша? Широка. А ова е тесна. Значи, тенко и дебело, широко и тесно. Еве една тенка стрелка, една дебела стрелка, еден широк прозор и еден тесен прозор. Денеска по математика, значи, правиме споредба на дебелина и широчина.
Значи, тенко и дебело е за дебелина, а за широчина широко и тесно. Ајде да видиме што имаме понатаму. Ајде сега да ги споредиме. Како ќе кажеме за оваа кутија? Оваа е тенка, а оваа е по дебела. Оваа свеќа е така, тенка, а оваа е по дебела. Еве тука имаме дадено пет моливчиња кои што навиду ми изгледаат исти и се исти според бојата и формата, но се различни според дебелината. Значи првото е најдебело, а последното е најтенко. Значи најдебело и најтенко. Овде имаме едно девојче, тоест две девојчиња кои што имаат плетенки. И двете имаат плетенки. Но плетенката на првото девојче е потенка за разлика од плетенката на второто девојче која што е подебела. Така е. Исто и овде, две макари. Оваа е подебела, а оваа е потенка. Мислам дека сега веќе ни е јасно. Исто е и со блузите што ги носиме во зима. Некоја е потенка, а некоја е подебела. Така. Хајде да видиме сега. Имаме две гуми. Едната е гума од трактор, едната е гума од велосипед. Која гума е подебела? Или поширока? Значи, гумата од тракторот е подебела од гумата за велосипедот. Од овие два шприца, кој е подебел? Вториот, така. Кој од овие две јажиња е подебело? Така, првото. Од двете пасти, подебела е првата. Ајде да видиме сега. Од овие две чинии, која е потенка? Втората, така. Од овие две коски, која е потенка? Првата. Од овие две свеќи, која е потенка? Втората. И од двете морковчиња, потенок е вториот морков. Значи, сега споредуваме дебелина и ширина. Ајде да продолжиме уште. Имаме две четки. Која четка е подебела? Или поширока? Ајде, може да кажем и поширока. Поширока е зелената четка. Која шајка е подебела? Првата. Кое моливче е потенко? Првата. Која змија е потенка? Втората. Која чаша е поширока? Така, втората чаша. Кое маркерче е пошироко? Или подебело? Првото. Која четка е поширока? Првата. И овде. Која свеќа е поширока? Втората. Исто е и со елките. Имаме широка и тесна. Дебела книга и потенка. Имаме лист потенок и подебел. И модар патлџен подебел и потенок. Ти во твојата тетрадка ќе си нацрташ неколку предмети по твоја желба. Ова се само примери. На две свекички, лепчиња, кришки, едната подебела, другата потенка и дрва, едното подебело, едното потенко. Може да црташ и геометриски форми кои што ќе ги представиш подебели и потенки, еве триаголник поширок и потесен и ѕвезда поширока и потесна. Значи дебело и тенко и широко и тесно. И тоа е за математика, се што треба да завршиш денеска. За природни науки ќе го проследиш видеото растенијата се живи суштества. Ние учевме за живи суштества и учевме за нешто што некогаш биле живи, што никогаш не биле живи и што некогаш биле живи.
И вие ќе се подсетите на сето тоа на овој линк што ќе ви биде споделен под видеото. И еве ја играта за физичко, игра Пикадо, која што во домашни услови ќе можете да ја изиграте. Сега ќе ви кажам довидување, имајте убав викенд и ги чекам вашите училишни или домашни задачи. Како сакате, така ќе ги викаме. Чао!